Синоќа 1 час по полноќ пијан гевгеличанец, откако се прибрал дома, физички ги нападнал со стап своите две малолетни деца во станот, пошто им нанел видливи телесни повреди, а делото да биде уште погрозно, ги заклучил во подрумските простории, а на вратата на излегување ставил и катанец. Неофицијално дознаваме дека настанот во полиција го пријавил сосед, а за кратко време пристигнале полициски службеници. По нивното пристигнување и увидот дека лицето Д.И. е во алкохолизирана состојба, му е извршено и алкотестирање, при што е констатирано присуство на алкохол од 1,77 промили. По краткиот тест, истиот е префрлен и задржан во полициска станица во Гевгелија. Од МВР соопштуваат дека децата биле веднаш извадени од подрумските простории и згрижени од страна на социјалните работници од Меѓуопштинскиот центар за социјална работа во Гевгелија. Денеска не успеавме да добиеме подетални информации што ќе се случува понатаму со децата, имајќи во предвид дека се малолетни, а ниту како ќе одговара насилниот татко. Од полициска станица во Гевгелија велат дека превземаат мерки за целосно расчистување на случајот.